претседателе. Колега Дајанчо, требаше да излезете и на претседателката на комисијата Олга Најденовска да ѝ го поставите тоа прашање, бидејќи таа брутално го прекрши деловникот за работа на оваа собрание, член 171в. Потоа го прекрши Уставот на Република Македонија, ги урни со сите демократски вредности. Најмалку имате право да зборувате, а ние со полно право ја поднесовме оваа интерпелација. Што сакате? И на грешките да ви аплаудираме? Тоа не е добро кога се греши некој да ти аплаудира. Потоа велите дека критикуваме. Па ние сме опозиција, заборавате и вие, и вас да ви кажам. Впрочем, тоа е и работата на опозицијата, да ја критикува власта. Во која држава се видело опозицијата да ја фали работата на власта? И во која држава се видело власта да кука, да се плаши, да се жали од опозицијата? Тоа е само во Македонија. Власта да се жали на опозицијата. Благодарам, благодарам. Велите дека за економски факултет. Благодарам, благодарам. Органите на прогонот ќе си ја превземат работата во свои раце. Благодарам. Колку вие мислите за студентите? Тоа е друго прашање. Госпоѓа Кимовска Светлана.